Минатата година Општата болница од Кочани доби донација од германската амбасада за реконструкција на педијатрија со климатизација на одделението и замена на душеците и постелнините и други поправки и годинава четири соларни панели кои што обезбедуваат околу 800 литри топла вода за потребите на педијатрија и интерното одделение, кои веќе се во функција. Германската амбасадорка Кристине Алтхаузер ја посети кочанската болница за да увиди како се искористени донираните средства. Schlimm genug, wenn ein Kind krank ist. Доволно е лошо кога едно дете, за родителите кога едно дете е болно, а уште полошо е кога нема да може добро да се згрижи во едно детско одделение на една болница. Јас сум многу среќна што ние со наши средства успеавме да помогнеме за една ваква установа, имено за детскиот оддел, оваа година со инсталација на соларни панели за добивање на топла вода за неколку одделенија во болницата. Директорот Апостоловски се заблагодари на германците за несебичната поддршка и донацијата во болницата. Сакам во мое лично име и во име на вработените на Општа болница Кочани да се заблагодарам на германскиот народ кој што донираше во Општа болница Кочани две години по ред, значи два проекта, многу значени за нас, значи секој проект е особено важен, поготово кога се работи за педијатрија и за интерното одделение, две одделенија кои што имаат посебна важност за нашата болница. Се надевам дека и во иднина нашата соработка ќе продолжи во интерес на добрите односи со, значи, на Македонија и Германија, значи, за вакви проекти кои што се од општа добробит на луѓето. Со поставувањето на соларните панели, болницата има два ефекти: заштеда на електрична енергија и користење на обновливи извори на енергија. Првиот проект, донација од германската амбасада, чини 380.000 денари и вториот 230.000. Соработката на Општата болница и германската амбасада продолжува и понатаму.